политика, признава дека за да се земе под контрола ваквата ситуација, потребно е да се смени нешто во стратегијата на државните институции. Државниот секретар во Министерството Душко Миновски повикува институциите да работат покоординирано, а најавува и акција за едукација на младата популација како да се заштити. Вчера тројца старци беа фатени за злоставување две девојчиња. Само со здружена борба на повеќе министерства може да се спречи педофилијата, порачува генералниот секретар во Министерството за труд и социјала Душко Миновски. Тој најави дека со Министерството за образование веќе планираат да ги едуцираат најмладите како да избегнат ситуации во кои можат да станат жртви на педофил. Министерството за труд и социјална политика преку своите основни организации, органи за старателство или центри за социјална работа се должни превентивно да влијаат. Ми тоа не може сами. Затоа што тие центри за социјална работа имаат мал број на стручни професионални кадри, најчесто работат околу социјалната помош, значи малце се одделуваат и за оној стручен аспект што го задира семејството. Значи, Миновски ги охрабрува судовите да бидат поригорозни во казнената политика. Не треба да бидеме, да речеме, благи, условно кажано, туку напротив треба институциите да преземат максимално драстични казни. Се сложувам со големиот наплив на граѓанските организации кои говорат дека треба да има. Меѓутоа, дали тоа ќе да смртни казни, тама работа, не би станало збор за тоа. Меѓутоа, ние имаме преблаги казни. Значи, ние мора да работиме на подигање на свеста. По случаите на педофилија, како оние изминатите два дена, најбитно е децата жртви да добијат итна помош од специјализирани институции, но пред се љубов и поддршка од семејството, вели Миновски. На рехабилитација и ресоцијализација на злоставуваните деца повикува и првата детска амбасада Меѓаши. Бараат центрите за социјална работа да бидат мобилни и ефективни и да се развие систем на рано откривање на ваквите случаи, бидејќи неретко сексуалното иживување со малолетниците трае со месеци, па дури и години пред да биде откриено. Од Меѓаши денеска прашуваат дали треба да се случи најстрашното за педофил да биде осуден на најстрога казна. Бараат да се санкционираат и родителите кои го премолчувале сексуалното злоставување на нивните деца, со одземање на родителското право. Борбата против педофилијата да се зајакне и државата тимски и мултидисциплинарно да работи на нејзино спречување, стои во писменото соопштение на првата детска амбасада. Ги гледате вестите во 7.